Милошевска, ученичка во седмо оделение во Основното општинско училиште „Браќа Миладиновци“ од Пробиште. И денес сакам да ви ја претставам книгата „Внимание, глушец во морето“ од Џеронимо Стилтон. Во оваа книга дејството се случува на островот на глувците и главен лик е глушецот Џеронимо Стилтон. Тој не прашува дали сакаме да знаеме што прави на антички брод среде Атлантскиот океан. Се чинело дека тој бил потомок на познатиот морепловец Васко де Гама и бил поканет да го доживее неговото патување. А каква авантура ќе биде ова? Тој на патувањето не тргнал сам. Тргнал со неговата сестра Теа, неговиот братучед Трапола и неговиот внук Бенџамин. Тој не сакал да биде неспремен за ова патување, па така прочитал многу водичи за патувањето на Васко де Гама. Ги разгледувал сличностите помеѓу него и Васко де Гама, но се чинело дека тие се навистина различни. Како, на пример, Васко де Гама знаел одлично да управува со бродот, а на Џеронимо ова му било едно од малкуте патувања поминати на брод. Исто така, Васко де Гама немал проблем со престојувањето на морските широчини, но, од друга страна пак, Џеронимо Стилтон имал морска болест. Па така, Џеронимо Стилтон бил преплашен да не му се случи нешто на ова патување. На крајот се дознава дека всушност настанала една мала забуна. А ако сакате да дознаете каква била таа мала забуна, прочитајте ја книгата „Внимание! Глушец во морето“ од Џеронимо Стилтон.